Доста беа овие 30 години во кои нашиот граѓанин живее во неслобода, во криминални релации, во корупција, во терористички активности, во кои Куманово беше неколку пати таргетиран и во ова мое Куманово беа убиени на зверски, монструозен, терористички начин од дојдени пазарени терористи од нашето соседство, на кои до денеска не им е пресудено пред Меѓународниот суд за санкционирање на воени злосторници. Значи, имаме што да кажеме, имаме што да говориме и да покажеме дека сме се определиле да се бориме за мир, ред, почитување на правото и елиминирање на сите криминални носители, корупционери и велепредавници кои се обидуваат да не одродат и да ни го променат ДНК-то, да ни го променат националниот идентитет, да ни го негираат нашиот милозвучен македонски јазик, да ни ги негира сите наши државно-правни белези и да овдека по наша територија на слободарско Куманово се веат туѓи знамиња и туѓи симболи кои не враќаат во едно црнило, во едно време на нацифашизмот, кој ние еднаш веќе сме го победиле.